Почитувани жители на општина Центар, градоначалникот Жерновски и Социјалдемократскиот сојуз во општина Центар покажаа како не треба да биде управувана една локална самоуправа. Центар е пример за општина која, кога ќе се најде во рацете на недоволно способни луѓе, недоволно посветени и работливи луѓе, почнува да тапка во место, без реални изгледи за напредок, а нејзиниот буџет станува бунар без дно за недоволно одговорните властодржци. Жерновски и Социјалдемократскиот сојуз, управувајќи го во Центар, во рок од 4 години потрошиле буџет од околу 100 милиони евра. Да, добро слушнавте, драги сограѓани, приближно 100 милиони евра пари на граѓаните на општина Центар беа потрошени од Жерновски и Социјалдемократскиот сојуз. Дали вие, почитувани сограѓани, знаете каде се потрошени приближно 100 милиони евра ваши пари? Да, добро слушнавте и секако не знаете, нити гледате некој проект или дело кое би оправдало оваа огромна потрошена сума на пари. Жерновски и Социјалдемократскиот сојуз трошеа без грам одговорност, доказ за тоа е и реченото од Мирослав Шиповиќ, претседател на Советот на општина Центар, кој лично во неколку наврати го обвини Жерновски за несовесно работење и луксузирање со пари на граѓаните во странски држави. Почитувани сограѓани, расипничкото работење со парите на граѓаните е одлика на Социјалдемократскиот сојуз. Жерновски и Социјалдемократскиот сојуз немаат ниту една поголема капитална инвестиција во општината која што би одговарала на потрошените 100 милиони евра за 4 години. Дури и кога инвестираат, тоа го прават за суми неколкукратно поголеми од државниот просек, со што се отвара сомнеж кај граѓаните за потрошените пари, како што е примерот со отпочнатото училиште во Капиштец, со предвидена цена за изградба од 4 милиони и 800 илјади евра, што е за 3 милиони евра повеќе од вообичаеното. Имено владата на ВМРО-ДПМНЕ од темел градеше училиште за 1 до 1,5 милион евра, а Жерновски и Социјалдемократскиот сојуз во Центар тоа го прават за цели 3 милиони евра повеќе. Додека Жерновски и Социјалдемократскиот сојуз од општинската каса трошат немилосрдно, граѓаните на Маџир Маало во 21-виот век немаат соодветна инфраструктура и водоводна и канализациона мрежа. Жерновски и Социјалдемократскиот сојуз трошат милиони евра без некој да знае за што, а граѓаните низ Дебар Маало се соочуваат со немање на слободен простор за паркинг. Нашите пари немилосрдно се трошат, а општина Центар никако да одвои барем денар повеќе за подобрување на хигиената во општината. Заради ваквата работа, неажурност и неодговорност на граѓаните, ќе им кажат едно големо не на Жерновски и на Социјалдемократскиот сојуз на изборите на 15 октомври и Центарци никогаш повеќе нема да дозволат да бидат изманипулирани. Благодарам.